Иако ова е работа на Агенцијата за заштита на личните податоци, сепак размислуваме за еден онлайн и бесплатен курс за обука на сите граѓани, кој што би требало да биде достапен на платформата услуги gov.mk и на кој што на еден лесен, интуитивен начин сите граѓани ќе имаат можност да се запознаат со потенцијалите за напад и начинот на кој што би можеле да се заштитат и во собствениот дом и собствената интернет мрежа. Ќе работиме на подготовка на вакви информативни видеа, но и сакаме да биде тоа еден интерактивен курс кој што граѓаните би можеле на лесен начин да го поминат, а потоа да му се вратат доколку нешто смета дека заборавиле или би сакале да се надополни. На овој начин сметаме дека ќе имаме на едно место пристапна платформа на кој што граѓаните ќе можат да се едуцираат за најновите состојби во сајбер светот. Не треба се очекува дека сајбер нападите ќе запрат, напротив, треба се очекува дека такви ќе има постојано и се позасилено, но пристапот треба да биде дека граѓаните треба да ги препознаваат и да знаат на кој начин би можеле да се заштитат.